Здраво, тато! Здраво, синко! Што има, министре, како иде? Ајде, сега не ме драпај тука, министре, ајде. Да не те драпам, многу популарен си станал бе, по сите порталите има. Што бе, не сум читал ништо. Не си читал? Не. Па како е, па си ги вработил Чичо Ванчо из 3 на маја. Абе, тоа стари вести се чуле дека ќе има реконструкција и сега сакаат да ме блатат. Ме разбираш, а они не знаат дека јас гси гаќи вака сум со премиерот, бе 5-6 души на него му јам запослено. Да, вие си знаете тоа. Него, кажи ми, бе, со колава што се дешава? Завршена работа на 1 јули идеш од Салонија подигаш, треба да ја донесат со шлепер. Сигурно на први? Најсигурно. Значи можам да планирам на 3 јули да му грчка, така? Пошто другариве на мене чекаат друг превоз, немаме. Слободно бе, сине, слободно бе. Па добро, тоа ќе им кажам. Ќе им кажам на другари. О, друштво, што правите, бе? Кај си, бе, мајко. Кај си, бе, фрска, што приш? Седи, мајко. Како? Седи, ја... Работа ми операм државата, живот. Ја ќе бегам, треба да се видам со една цуца од знам. Не знаете колку јака пичка. Абе, зашто си изразуваш така како простак, бе? Па кого си воспитувал, бе? Добро, ма па ти. Добро, бе, добро, ајде се, стари, него... Ми даеш едно 100 евра да го легнеме коалициониот партнера? Види, сине, ако ти завршат 51 работа, окей? Ајде ќе направиме нешто. Еј, па незадоволен. Го глед, абе, деца. Кажи, Слушај. Децка, кажи. Уплатен. Значи, од 5 август идеме на Кариби. Од 5 ти беше одморот, така? Така е. Од 5 до 15 август. Жими 10 дена што ни даде премиер. Да, бе, знам, слушај, купив 6 пара купачи, ќе ги видиш вечер. Ќе ме сликаш за да ставам на Фейсбук. Ау, немој срцете, молам се, Ме не те дупам, бе! Слушай, дај не сваќај све озбилно, дај ми твојата картица, мојава е на 0, за да си купам некој парфемче, уште стоја ми остане и готово. Нема проблем, бе, срцка, за тебе све, бе, троши таму. Добро, фала ти многу и не се замарај многу. Македонија е на прав пат, ќе ја оправиме. Абе, оправена е, уште поише ќе оправиме ние, бе. Ајде! Кој е сега? Шефе, здраво. Здраво. Имам жална вест. Кој умрел? Ти, шеф, Како бе, јас сум... ќе бидеш реконструиран, нема да играш во новата влада. Тоа е. Ова е некоја невкусна шала, така? За жал не, министр. Пред 5 минути се јави премиерот и рече да ти кажам дека си аут. Немал намера да ти објаснува зошто и како. Како бе реконструиран? На син ми сега кола му купив, жена ми на Кариби ќе ја носам, инвестирав у фотоволтаици, до гуша сум задужен. Шо да правам, бе, шеф? Еве, кажи, шо да правам? Дај ми пиштол да се утепам, што да правиш? Тоа не е проблем. Еве ти 2 комада. Избери се. Тоа е, го зимаш пиштолот, насле плочница, танк, нежно на окидачот, завршуваш работа и тоа е тоа. Вака? Не сега. Не сега. Почекаме да излезам, не ќе да учествувам во твојата катастрофа. Број до 10, на 11 опали го. Крај. Ај. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... Ајде, отиде мозокот. Ле, колку боли. Ај. Абе, јас жив сум. Еј, телефонот ми звони, дефинитивно сум жив. Да не е Мицко, чекај. Не бе, Аце Месар. Кажи, брату Аце, имаш најтаза јагнешка глава за чорба. Чувај ме, Аце, утре доаѓам да ја земам. Ајде се гледаме. Жив сум, не сум реконструиран, а со јагнешка глава. Министре, бе, цар си, се ти е средено в животот.